Кумашинот ќе обвинува, кумот ќе брани. Порталот Денешен открива дека Гаврил Бубевски, кумашинот на личниот адвокат на Зоран Заев, Филип Медарски, е еден од главните во тимот на специјалната обвинителка Катица Јанева. Знаејќи дека Заев е обвинет во случајот Пуч, кој ќе го води тимот на Јанева, се доведува во прашање неутралноста на специјалната обвинителка, затоа што поставувањето на кумашинот на адвокатот представува конфликт на интереси. Обвинителот Бубевски е еден од 14-те предлози на Јанева за нејзини заменици, а неговиот кум Медарски, освен што е адвокат на Заев, во исто време е и адвокат на СДСМ. Фамилијата Медарски, како што пишува Денешен, веќе подолго време ја бранува македонската јавност како широко вмрежена во судскиот систем. Мајката на Медарски, Елица, исто така е обвинителка во Вишото јавно обвинителство, неговата сопруга Софија пак е судијка во Основниот суд Скопје 2. По логиката на нештата, излегува дека неговата мајка обвинува, неговата сопруга тужи, а тој ја води одбраната. Од друга страна, сестрата на Филип Медарски, Ана, работи на прием на тужби против Република Македонија во Страсбур. Поставувањето на Гаврил Бубевски за специјален обвинител е пример за конфликт на интереси и е спротивно од Законот за јавно обвинителство, кој суспендира во еден случај да бидат ангажирани како адвокати, судии или обвинители луѓе кои се со семејно сродство, пишува Денешен.